Ново дерби во Горно Лисиче и нова победа на домаќинот Евромилк. Совладан е еден од претендентите за висок пласман екипата на Фортуна од Сингелиш со 2:0, полувреме 0:0. Тврд надпревар, очигледно нервозата и значењето на бодовите си го направи своето. На самиот почеток тоа се виде дека домаќините ќе ниса со желба и намера да ги освојат трите многу важни бода на овој надпревар. Меѓутоа, сето тоа на почетокот многу тешко одеше. Играа неповрзано, помалку нервозно, а гостите умешно го користеа тоа за да го сочуваат почетниот резултат, односно да не примат гол, додека за нешто повеќе ниту помалку размислуваа. Во една таква атмосфера во првото полувреме се играше повеќе на средината на теренот, без некои изразити шанси за гол, иако во самата 6-та минута на почетокот домаќините има една прилика кога Бакиов излезе сам пред гостинскиот голман, меѓутоа некако самиот се сплетка и не успеа дури да упати гол кон противничкиот голман. Во 25-та минута го видовме вториот удар во првото полувреме кога Зоран Тасевски од далечина шутираше високо над голот. На полувремето малку се создаде една атмосфера која исто така го осликуваше значењето на бодовите. Очигледно беше нервозата и кај двете екипи и кај играчите. Меѓутоа, домаќинот организаторот сето тоа умешно го контролираше, секако и службените лица на овој надпревар, така што и вторите 45 минути почна во една таква напната атмосфера фудбалска, меѓутоа со желба да се стигне до бодовите. Сето она што се случуваше и што беше важно на овој надпревар, домаќините го постигнаа за само 15 на минути во периодот од 57-та до 72-та, 3-та минута, кога навалија кон голот на гостите од Сингелиш. Фортуна се бранеше, меѓутоа подкрепна на два наврати, прими два гола и Евромилк така забележа победа. 57-та минута Андреј Јаневски од на еден центаршут полувисоко од десната страна, мощно, умешно, рутинирано и со идеја ја закачи топката, ја сврте во спортивниот агол од противничкиот голман и тоа беше водство 1:0 за Евромилк и секако радост за домашните навивачи кои на овој надпревар ја пополнија единствената трибина на стадионот во Горно Лисиче. Ова малку предизвика релаксирана атмосфера кај домаќинот, кај нивниот стручен штаб и кај фудбалерите, кои со влегувањето во игра на Роберт Митев добија ударна игла во шпицот на нападот и полека го стега обрачот и беше очигледно дека ќе падне и втор гол. Во една таква акција домаќините изнудија корнер од левата страна кој беше добро изведен со еден филигрански центаршут, да кажам, од корнер аголот, а Филип Петковски, исто како и пред 7 дена и овој пат највисок во букетот играчи, скокна и со удар со глава просто ја закова топката зад грбот на гостинскиот голман. Тоа беше 2:0 за Евромилк и веќе сигурно водство кој домаќините до крајот на надпреварот успеа да го одбрнат, да го издржат и на тој начин да освојат 3 бода со кои ја поминаа на табелата на Третата лига Север екипата на Фортуна. Збор 2 за судијата на овој надпревар Иле Никодиновски, кој рака на срце не оштети ниту една екипа, меѓутоа некако ја испушти играта од раце, покажа премногу жолти картони, дури искрено не успеавме да ги изброиме сигурно десетина, а на неколку наврати предизвика и нервоза кај фудбалерите и на двете екипи. Во секој случај, за разлика од првиот надпревар, кога судеше прволигашки судија Димитар Пилешков, беше очигледно дека и на овој надпревар тензијата и значењето на головите си го направи своето, а судијата Никодиновски, иако рековме не направи катастрофална грешка и не влијаеше на резултатот, сепак на неколку наврати создаде нервозна атмосфера. Се на се, кога ќе се ремизира екипата која ја води искусниот тренер, стратег, искусниот лисец тренерски Зоран Смилевски и под водство на спортскиот директор Сашо Петковски, гази сигурно кон остварување на своите амбиции, а тоа е напад на челната позиција и
очекување на тој дуел со тимот на Куманово, кој засега е лидер, а кој се игра за нецели 2 недели на 31 март. Се чини како што стојат работите во третата Лига Север, токму овој дуел, овој надпревар во Куманово меѓу Куманово и Евромилк ќе го реши и првокот на третата Лига Север, односно претендентот кој ќе игра квалификации за влез од втора лига. Евромилк Фортуна 2:0, полувреме 0:0. Мијалче Дургутов од стадионот во Горно Лисиче за продукција Скок. Sjednica!